Жителите на општина Ново Село преку форум на заедниците одлучуваат за што ќе се потрошат околу 40.000 долари добиени како грант од програмата за зајакнување на општинските совети од Швајцарската агенција за меѓународна соработка, Министерството за локална самоуправа и UNDP. Претставници од повеќе сектори ги даваа своите предлози и сугестии за кој проект да бидат насочени овие пари низ еден транспарентен и демократски процес. Преку овие форумски сесии, со вашето директно учество, ние како општинска администрација добиваме реална слика за тоа што е најголем приоритет во нашата општина, со оглед на ограничените буџетски ресурси со кои ние располагаме. Во вистинско време добиваме поддршка од нашите искрени партнери на општина Ново Село, од UNDP и Швајцарската амбасада, и сум оптимист за уште поголемо продлабочување на нашата соработка во иднина, а се со цел подобрување на животот на граѓаните, како и континуирано надградување на условите за развој и соработка во нашето општество во целина. Учеството на граѓаните во процесот на одлучување во нивните општини е клучно за развојот на демократијата, кажа претседателот на државата Стево Пендаровски, кој беше присутен на третата форумска сесија во Ново Село. Учеството на граѓаните во процесот на одлучување во нивните општини е клучно за развојот на демократијата на локално ниво и претставува најдобар начин за канализирање на потребите и желбите на граѓаните. Или како што се вели, ништо за граѓаните без граѓаните. Почитувани, во политиката нема реален напредок без локален напредок. Без учество на граѓаните најпрво во своите заедници, а понатаму и во пошироките општествени процеси, не можеме да зборуваме за демократија и развиена граѓанска држава. Ако процесите не почнуваат од долу кон горе, од основата кон врвот, тогаш е јасно дека политичарите не можат да направат никаква промена, затоа што ќе ја немаат поддршката од вас, граѓаните. Форумот на заедници во земјава функционира повеќе години како алатка преку која граѓаните ќе може да се приближат до локалните самоуправи и да бидат креатори за одредени политики. Involving citizens in the decision-making process. Вклучувањето на граѓаните во процесите на одлучување и нивното информирање за одлуките кои што се однесуваат на распределбата на буџетот и изработката на проекти внесува нови перспективи, идеи и решенија и на тој начин се зголемува довербата и увереноста во одлуките кои што се носат. Ова води кон поефективно управување и поголемо чувство на сопственост врз политиките и иницијативите што се спроведуваат. Од UNDP посочија дека до 2027 година ќе бидат опфатени 30 локални самоуправи каде ќе се организираат форуми на заедниците. The community forum sessions are now taking Сесиите во форумите во заедницата сега се случуваат во првата група од 10 општини и верувам дека до средината на мај ќе ги имаме во нашите општини посочено и подготвено и избрано проектите кои што ќе се осврнат на нивните најсуштински потреби. Потоа, во наредните месеци ќе се реализираат избраните и приоритизираните проекти од овие општини. Чиста вода за пиење, безбедна животна средина, јавна хигиена, реконструкција на канали за атмосферска вода, но и за наводнување на земјоделските површини, се дел од предлог проектите за кои што расправаат жителите од општина Ново Село, а оној кој што ќе добие најмногу гласови, за него ќе бидат наменети парите од грантот, а од општината ќе бидат доделени уште 15.000 долари.